Воената соработка меѓу Македонија и Германија влегува во нова фаза по посетата на Скопје на началникот на германските вооружени сили, генерал Карстен Броер. Двете страни го потврдија стратешкото партнерство во рамките на НАТО со фокус на безбедноста, модернизацијата на армијата и развојот на воените капацитети. Началникот на Генералштабот на армијата, генерал-мајор Сашко Лавчиски, истакна дека партнерството со Германија донело конкретни резултати преку обуки, размена на искуства и развој на воени капацитети. Голем број наши припадници се обучуваат и усовршуваат во вашите реномирани едукативни центри, стекнувајќи знаења и искуства кои активно се применуваат во нашата армија. Посебно ја цениме професионалноста и стандардите кои ги пренесува на нашите армиски единици како лидери во командните структури на армијата. Генералот Карстен Броер истакна дека соработката меѓу двете земји треба дополнително да се зајакнува преку развој на воените капацитети, размена на искуствата и конкретни проекти во областа на одбраната. Северна Македонија игра важна улога како стабилизирачки фактор. Делува како стабилен НАТО партнер што го зајакнува регионот, алијансата и европската безбедност. И Германија многу ја цени оваа улога. Затоа нашиот дијалог и нашата соработка се толку важни. Нашата соработка мора да остане практична и воено релевантна. Како што туку споменавте, неодамна се договоривме за размена на воена опрема меѓу нашите сили. Генерал Броер беше примен и од министерот за одбрана Владо Мисајловски, а според агендата има средби со претседателката Гордана Силјановска-Давкова и премиерот Христијан Мицковски. Неговата посета го потврдува блиското пријателство меѓу двете земји и заедничката посветеност кон зајакнување на соработката во областа на одбраната и регионалната безбедност.